Обкружено со високи планини од сите страни, Охридското езеро со својата природна убавина го восхитува секој посетител. Додека врвовите на Галичица се прекриени со првиот снег, долу во низиното подножје се уште цветаат розите и есенските цвекиња. Секој посетител кој барем еднаш ќе биде заслепен од езерското синило, доаѓа уште неколку пати, за да наполни душата со чист воздух, а очите со убавини. Охридското езеро се наоѓа на листата на четирите најпознати езера во светот. Тоа е наше национално богатство и представува најголем и најквалитетен резервоар на питка вода во државата. Според некои истражувања се формирало пред 2 до 3 милиони години од земјотресите, која расцепувале земјата и го создале длабокиот басен. Езерото од 1980 година е впишано во листата на светското наследство на УНЕСКО. До манастирот Свети Наум се доаѓа по Охридското крајбрежје, од Охрид во правец на изворите на Црн Дрим. Од карпата на која е изградена црквата Свети Наум, во недоглед се пружа незаборавен поглед на пространството што дава чувство на вонвременска убавина и спокој, повремено нарушени од ударите на езерските бранови и криците на дивите патки, чапји, пауни и други птици што го населуваат овој простор. Со својата грандиозност остава впечаток дека овој манастир е чувар на езерото. Овде газеле нашите просветители, учители. Пред него од камен е созиден бунар, а лево се наоѓаат конаците. Подигањето на овој манастир е сврзано со името на Наум, Климентовиот соработник. Наум пред крајот на својот живот го основал манастирот Свети Архангел и во 910 година во него е погребан. И денес овде се неговите мошти. Се уште живее легендата дека треба да ја ставиш десната рака на гробот, да заместиш желба и ќе го слушнеш срцето на Свети Наум. Околу 10. до 13. век наумовата црква била урната, а во 16. век на незините темели е подигната сегашната црква. На крајниот југоисточен брег, близу со границата со соседна Албанија, се наоѓа најубавото и најживописно место во целиот регион – изворите на реката Црн Дрим, која овде се влева во езерото, а во градот Струга таа, како од мајчината утроба, излегува за да го продолжи својот речен тек.
Овде, за да се опише целата оваа убавина, зборови не се потребни. Затоа ќе ве оставиме да уживате во она што го сними нашата камера. Првиот век од новата ера, градот Охрид представувал културен центар во Македонија. Во средниот век, познатите мисионери Свети Климент и Свети Наум го одбрале Охрид за свој дом, а во новиот успешен универзитет се школувале над 3500 ученици. Плаошник или Плаош се нарекува местноста на јужната страна од ридот на кој се наоѓа стариот град Охрид на околу 250 метри јужно од централниот дел од Самуиловата тврдина. Плаошник е познат како религиозен локалитет уште од почетоците на христијанството, а веројатно и пред тоа. Пронајдени се неколку големи ранохристијански базилики, како и остатоците од црквата Свети Пантелемон, која ја изградил и во која работел Свети Климент Охридски. На 11. август 2002 година свечено бил осветен новоизградениот храм Светите Климент и Пантелемон, кој всушност представува реплика на Свети Климентовата црква, изградена на истите темели. Црквата била урната во периодот на отоманското владење и на незината основа била изградена џамија. По реставрацијата во 2002, по 530 години, овде повторно се пренесени моштите на Свети Климент Охридски, кои во меѓувреме биле сместени во црквата Света Богородица Перивплета во Охрид. Западно од рибарската населба Канео во Охрид, на височинката што се издига косо на дезерото, се наоѓа црква која е посветена на Свети Јован Богослов. Незината положба на ова доминантно место со широк видик кон југоисточната и северозападната страна од дезерото ни дава извонредно убав изглед. За историјата на црквата не постојат пишани податоци. Својот назив го добила според местото Канео, каде што е подигната црквата. Денес Свети Јован Канео има зачувано добар дел од своите првобитни фрески, иако се извршени некои модификации во тој поглед, меѓутоа својот првобитен шарм го има задржано до ден денешен, кој треба да бидеме благодарни што обстојала низ вековите, бидејќи самата црква била подолг период напуштена. На најјужниот дел од езерото е Свети Наум, а на најсеверниот е Свети Канео. И двете цркви се чувари на вонвременскиот простор, на синилото кое е заслепува и на историјата стара 10 и повеќе векови. Рождество на Пресвета Богородица е црква на првата Охридска парохија. Оваа црква се наоѓа во населбата Канео и е сместена во Карпа под црквата Свети Јован Канео. Црквата Рождество на Пресвета Богородица е еднокорабна во две нивоа. Едното ниво е посветено на Свети Петка и на тоа ниво има вода, а другото ниво кое е повисоко е посветено на Рождество на Пресвета Богородица. Издигнат скалесто на брегот на Охридското езеро со својата судбина и историја, Охрид е колевка на нашата древна култура. Првиот македонски писател Климент Охридски го одбра Охрид за свое прибежиште. Градот Охрид го нарекувале Лихнидос, што значи светол, а Охридското езеро Лихницко е синоним за прозирноста на водата. Овде се вкрстувале култури и цивилизации, но Охрид никогаш не ја загуби својата душа.
Во текот на своето постоење били престолнина на првиот македонски цар Самуил. Полн со контрасти е целиот регион исконски, но и современ, романтичен и мистичен. Широко отворен за сите оние што се желни за возбуда, авантура, убавина, добра храна и човечна срдечност. Природата била дарежлива, па тоа е можеби и основната причина што Охрид станува се поомилена туристичка дестинација. Охрид живее и денес во композиција со својата историја и сегашност. Туристичката македонска Мека секоја година ги отвора вратите за сите туристи, кои уживаат во неповторливиот амбиент во прекрасното создавање на природата. Градот на легендата и вистината, градот на вековите, древноста, националната традиција е место каде што сонцето и брановите, водата и небото, светлината и синилото живеат во симбиоза. Многу цркви и манастири, дури 365, останаа како дел од ветеното, испосништвото, монаштвото, како цркви на набожниот народ да го красат Охрид и неговата околина.